Њу Јорк ќе стане 21-та држава во САД која што ќе ги ублажи своите закони за употреба на марихуана за медицински цели. Вчера вечер, гувернерот на американската сојузна држава Њу Јорк, Ендрю Куомо, најави дека ќе биде дозволена продажбата и конзумирањето на марихуана во медицински цели. Тој најави пилот програма во 20 болници во сојузната држава Њу Јорк, во која што живеат 19,5 милиони граѓани. Куомо појасни дека марихуаната може да помогне во намалувањето на болката и во лекувањето на ракот и други тешки болести. Дистрибуцијата на медицинската марихуана во Њу Јорк, за разлика од практиката во некои други сојузни држави, строго ќе се надгледува. Првата американска држава која што на референдум дозволи продажба на марихуана беше Калифорнија во 1996 година, каде што медицинска марихуана може да биде препишана и за обична болка во грбот. Колорадо, покрај американската држава Вашингтон, изгласа легализација на користењето и поседувањето канабис за лица постари од 21 година уште во ноември 2012 година. We're not going to prosecute it. So to appease